Почитувани претставници на медиумите, да го изразам моето задоволство. Денеска се наоѓаме во општина Бутел, каде што од програмата и планот за чист воздух издвоени се средства за трите различни компоненти кои што се дел од планот. Има дел кој што е отприлика 60.000 евра за замена на затоплување. Има дел кој што се однесува на енергетската ефикасност, тоа е отприлика 1.100.000 денари, и за 1.300.000 денари денеска сме сведоци овде дека хортикултурно се уредува, граѓаните и жителите и не само учениците ќе бидат сведоци дека овде ќе никне една овошна градина. Она што е идејата на хортикултурното уредување и сите објекти што се избрани, во овој случај училиштето, се создава една зелена ограда помеѓу учениците и сообраќајниците што стојат од страна. Пред малку бевме во градинките кои што се овде во Бутел, каде што енергетски ефикасно се интервенира во објектот. Да повторам дека таквата интервенција носи заштеда од 30% помалку потреба за енергија, а тоа значи и помалку средства кои што би се издвоиле. Општина Бутел аплицираше со готови проекти и навистина она што и денеска сме овде сведоци е една синергија што постои помеѓу планот за чист воздух и идеите и заложбите на Земјоделскиот факултет да се имплементира нивниот проект Зелен лист, воздух чист, и тука најдовме една соработка, онака како што со сите чинители и треба да се справуваме со аерозагадувањето.